за да се запознаеме поблиску со тоа како функционира тукашниот судско-медиумски комитет, кој функционира скоро 30 години. Чекорите на судско-медиумскиот совет во Македонија се почетнички, бидејќи станува збор за тело кое е формирано во 2018 година, што значи тоа се нецели 6 години. Искуството е на вистина бесценето. Членовите на судско-медиумскиот совет од Северна Македонија, во кој што има и суди и новинари, имаа можност да поразговараат со суди, јавни обвинители, адвокати и новинари од овде од Бостон. Целта се разбира е да дознаеме на кој начин комуницираат медиумите и правосудството во обидот граѓаните да бидат информирани.